Државата лани не ги собрала сите пари на кои планирала, но и не ги потрошила. Овој заклучок доаѓа од завршната сметка на буџетот за минатата година, за кој пратениците жолчно расправаат со денови. Сепак, важно во случајов е како се потрошени ставените на располагање 3,5 милиарди евра народни пари. Пари за кои граѓаните секогаш имаат коментар дека се трошат или бргу или ненаменски. Оваа анализа го покажува токму тоа. Од даноци и други давачки лани државата собрала 3,316 милиарди евра, што е за 107 милиони евра помалку од годината пред тоа. Државата потфрлила во собирањето на даноци, зашто наместо 305 не собрала ниту 300 милиони евра. Во меѓувреме, државата и трошела помалку, односно цели 175 милиони евра останале недопрени. Од нив дел биле предвидени за плати и надоместоци за администрацијата, но и социјални бенефиции. Но клучен проблем лани беа така наречените капитални инвестиции и овој момент беше погоден за многу критики од експертите и од опозицијата. Имено, лани државата во нив инвестирала речиси 290 милиони евра, но планирала 371, што значи 81 милиони евра повторно останале непотрошени, што никако не е добро за економијата. Но ова се 78 на 100, што според експертите ни случајно не е малку. Ова се главно бројките за кои со денови во парламентот се водеа тешки дискусии, а чие усвојување се очекува можеби уште денес. Но дискусии ќе има уште многу, зашто претстои засега најважното, а тоа е усвојувањето на пакет мерките за финансиската помош на граѓаните и фирмите. Треба да се спасуваат и животи и економијата.